Здраво на сите. Добредојдовте во најновиот подкаст во етерот, Марија во Америка. Подкаст кој што се снима и емитува овде од Америка, но кој што ќе ги раскажува македонските приказни. Првиот подкаст од Америка на македонски јазик, кој што има да ви ги каже нашите приказни овде. Како работиме, живееме, функционираме и градиме дом, подалеку од топлиот дом, ќе дознаете на ова место. Овој подкаст е наменет за сите приказни кои што треба да се раскажат, за сите оние луѓе, успешни Македонци, кои што имаат што да ви кажат. Како дошле до она што сте денес? Се родиле овде, биле донесени или се преселиле, ќе дознаете токму од нив. Марија во Америка ќе ги донесе овде во ова студио сите оние кои што имаат некаква судбина да раскажат, некаква приказна која што сакате вие да ја слушнете. Инспиративна, а можеби и не. Среќна, несреќна, тажна, радосна. Овде ќе дознаете се. Инаку јас сум Марија Главчева и потекнувам од Гевгелија. На мои 14 години започнав со шоу во локалната радио-телевизија Гевгелија и така започна мојата кариера. Студирав новинарство во Скопје, бев дел од многу проекти во македонската телевизија, во Канал 5 телевизија, работев на Мак ѕвезди заедно со покојниот Драган Вучич, место од каде што излегоа талентираните Влатко Лозановски, Кирил Митовски и така натаму. Бев дел од македонскиот магазин, кој што се емитуваше на македонската телевизија, во Тренд. Бев дел од Евровизија Бекстејџ, бев дел од многу проекти кои што секако мене ми беа задоволство да ги работам. Sky Selection на Skynet телевизија исто така беше една успешна приказна која што за тоа време важеше една од најдобрите македонски музички емисии. Бев дел од Македонско радио, Радио 2, работев за точка.com.мк, така што листата на проекти и на телевизии каде што сум се појавувала и работела е долга. Имав 10-годишна медиумска пауза и еве ме повторно на малите и големите екрани. Дојдов до идеја да работам на нешто свое, на нешто интересно и нешто ново. Живеам и работам веќе 10 години овде во Америка и мојата животна приказна е интересна, инспиративна и необична. Но тоа ќе го дознаете секако во овој подкаст, кога ќе ги делам тајните на животот и необичните судбини заедно со моите гости. Она што сакав да ви го доловам е дека Марија во Америка ми дојде како идеја и како идеја за подкаст, затоа што сметам дека не има многу овде, не има многу Македонци низ цела Америка кои што на еден или на друг начин се трудат, како што реков, да градат дом подалеку од топлиот дом. Сакам во прво лице еднина да ви ги раскажат сите оние приказни кои што им се случиле, случки, како стигнале до она што се денес. Ќе видите и познати музички имиња овде, ќе видите и познати Македонци овде на овој подкаст, но ќе видите и тотално непознати луѓе, но кои што имаат интересна и инспиративна животна приказна. Овој подкаст е за сите вас. Да гледате она што сакате да го дознаете, да гледате она што ве интересира и секако да бидете дел од оваа приказна која што ќе се раскажува овде од Америка, а ќе се гледа насекаде. Марија во Америка е подкастот кој што се снима и се емитува од околината на Чикаго. Можете да не следите на Инстаграм Марија во Америка, лајк на Facebook страната Марија во Америка или едноставно пишете ни на mariavoamerica@gmail.com. Следете на нашиот YouTube канал Марија во Америка, лајк, сабскрајб и шеер ќе значи многу, затоа што тек започнуваме и тек имаме да ви раскажуваме она што имаме да ви го кажеме. Марија во Америка ќе се емитува секоја среда по македонско време во 19 часот, а америчко време 12 часот PM. Овде е времето интересно, така што малку ден ќе се фати од Америка, малку приквечер во Македонија, но сепак убаво и интересно време да се седне на YouTube и да се гледа овој подкаст. Марија во Америка ќе биде секогаш тука за вас. Сите коментари, сите убави сугестии, сите критики се добредојдени, затоа што тоа ќе не прави подобри и секоја пофалба е нормално добредојдена. Следете не, пратете не, гледајте што имаме да ви кажеме, затоа што ќе бидеме необични и ќе бидеме инспиративни за многумина од вас. Секако знам дека некој од вас ќе се најде во нечија животна приказна и некому на некому ќе биде инспирација. А тука сме за сите оние кои што ќе најдат некаква си убава страна на нечија си приказна и сето тоа да го споделат и да го дознаат. Мило ми е што ќе бидам ваш водител, мило ми е што ќе се дружиме заедно секоја среда и драго ми е да имам да ви ја раскажам и мојата судбина. Марија во Америка ве поздравува, гледајте не, следете не и секако следната среда започнуваме и со гости во студио. Нема да ви откријам гостинката која што ми ја раскажа својата инспиративна приказна, само ќе ви кажам дека станува збор за една извонредна жена, неповторлива жена и жена која што не и било лесно да биде она што е денес. Гледајте не, следете не и секако лајк, сабскрајб и шер. Се гледаме следната среда. Чао!